Should we interpret this reference to the Macedonian identity and language as fulfilling one of the demands of the authorities in Skopje? The report is not there to satisfy the current government in Skopje or the current government in Bulgaria. Дали општина Чаир го антидатирала решението за поништување легализација кое го достави во катастар еден час откако градоначалничката на Скопје обвини за фалсификат? Ние не сме истражен орган, ние примаме решение кое што е со датум, со печат за правосилност од 2 мај. МПЦ и ИВЗ имаат огромен имот, но функционираат како систем вон систем. Мислам дека се работи за некаква премолчена согласност на државните институции да им прогледуваат низ прсти на двете најголеми верски заедници. Можат ли македонските институции да ги следат роковите од реформската агенда за ЕУ на кои се согласи владата? Првиот фидбек од институциите ни е дека имаат сериозен проблем да испорачуваат согласно предвидените рокови. Мрежа од невладини ќе го мониторира процесот. Андреја Стојковски од Институтот Преспа вели дека мониторингот на спроведувањето на реформската агенда нема да биде само голо чекирање.